Во дневникот на регионалната телевизија У2 ке гледате. Советниците едногласни, меѓуопштинското јавно предпријатие Проаква да се подели на две нови друштва. Отворена меѓународната летна школа на тема локалноста и меѓуграничната размена во средниот век. Премиерот Емил Димитриев во посета на поплавениот регион пред жителите истакна дека се работи на исплата на авансот за штетите од поплавите. И вице-премиерот и министер за здравство Никола Тодоров денеска во посета на Стајковци. Тодоров кажа дека здравствениот систем добро одговори на настанатата ситуација. Хуманитарна забава во Струга за настраданите од скопското невреме. Председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски на својот Facebook профил објави дека ИБМ ја рангираше Македонија прва во светот по ново отворени работни места. На Факултетот за туризам и угостителство во Охрид се одржува работилница за изработка на мозаици. Истиот треба да биде готов до 21 август. Хуманитарен концерт за помош на младиот Душко Стефовски од Струга. Управниот одбор на струшките вечери на поезијата и директорот со индигнација ги отфрлаат обидите на дел од медиумите да поведат невидена хајка против угледот на институцијата. Ова се само дел од настаните кои ги обработуваме во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денешниот ден. Меѓуопштинското јавно предпријатие Проаква ќе се дели на две нови друштва. Меѓународна летна школа на тема локалноста и меѓугранична размена во средниот век. Напад со нож во Австрија, ранети двајца тинеџери. Не го менувајте каналот. Првиот дневник на регионалната телевизија У2 е во 16:30. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија У2. Меѓуопштинското јавно предпријатие Проаква ќе се дели на нови друштва. Ваквата одлука е едногласно донесена од страна на советниците, при што нагласено е дека од наредната седмица ќе биде усвоен посебен заклучок кој ќе биде доставен до владата на Република Македонија, со што се предвидува новото јавно предпријатие кое ќе стопанисува со колекторот да биде исклучиво во собственост на државата. Колекторот во Охрид да биде под државна капа е иницијативата на советниците од Охридскиот совет, кои се одногласно дан на вчерашната 59-та седница одлучија ваквата одлука усвоена на совет да биде доставена до владата на Република Македонија, со што се предвидува создавање ново јавно предпријатие кое ќе стопанисува со колекторот исклучиво во собственост на државата. Ова автоматски би значило дека меѓуопштинското јавно предпријатие Проаква ќе се дели на нови друштва. Потребата за подолба на ова јавно предпријатие е искажена од поодамна и од предходните совети, од причини како од финансиска страна, така и од менаџирање, истакнува првиот човек на Проаква Томе Паскаловски, додавајќи дека во 2007 година ова јавно предпријатие се поделило на три работни единици. В тој момент најголем доверител, а и сега, е Министерството за финанси, односно тоа ги сервисирало долговите спрема ЕБАРА да кредитот и исто тоа не давало позитивна одлука за поделба на ова јавно предпријатие. И од истите причини ние покренавме иницијатива согласно заклучоците на владата од 13.9.2014 за состојбите во Проаква, дадовме на информација од овде од Проаква, во која предложивме резиме за клучоци кои треба да ги изгласа владата. А тоа е да се формираат три нови правни субјекти. Водовод Охрид, водовод Струга и третото колектор кое ќе биде државно јавно предпријатие. Тогаш предложивме да биде во да стопанисува ЕЛЕМ како еден од производителите на електрична енергија
имајќи предвид дека колекторот е исто така голем потрошувач на електрична енергија, истиот генерира загуби по основ на истата. Значи, се формира работно тело во кое бевме члено јас како директор, двајцата градоначалници на Охрид и на Струга и четворица министри, министерот за финанси, помошник министер Пешевски, министер за транспорт, министер за екологија и министерот за економија. И се направа солидни состаноци. Во однос на сегашната состојба околу исплатата на платите, Паскаловски вели дека Реводовот Охрид зеле плата за месец април, додека пак во Струга плати биле поделени за месец ноември, што представува голема несразмерност. Плата ние сега за април дадовме за водовод, Струга за 11 месец. Значи во фолиово што го правиме за плати ги врвиме придонесиве, едни ве земат 10 денари, други ве земат цела плата, од причини што се тоа технички работи и имаме кочница во работењето. Значи мораме што побрзо да ја направиме оваа работа. Паскаловски констатира дека сега колекторскиот систем е целосно оставен на милост и немилост. Со работка речи си и да нема. Еден е директор и на водовод и на колектор Струга. Билансите ги прават понивно и по такви околности сметам дека неправилен чекор за излез од кризата е токму раздружувањето, нагласува Паскаловски. Од денеска до 22 август Охрид ќе биде домакин на меѓународната летна школа на тема локалноста и меѓуграничната размена во средниот век во организација на меѓународната академска мрежа Европска дипломска школа за античка и средновековна филозофија и катедрата за систематско богословие при православниот богословски факултет Свети Климент Охридски во Скопје при универзитетот Свети Кирил и Методи. Отворена меѓународната летна школа на тема локалноста и меѓуграничната размена во средниот век. Овој настан е во организација на православниот богословски факултет Свети Климент Охридски Скопје и меѓународната академска мрежа Европска дипломска школа за античка и средновековна филозофија. Особен акцент е поставен врз меѓугенерацијската размена на искуство и знаење, а повеќето од активностите на мрежата вклучуваат заеднички ангажмани на реномираните професори со нивните помлади колеги и студенти. Главната тема за оваа летна школа е локалноста и меѓуграничната соработка во средновековието. Земавме еден таков термин кој што звучи современо во денешниот современ контекст, иако она за што се зборува е токму средновековната философија и средновековната историја, јазик, мисла и така натаму. Меѓународната академска мрежа Европска дипломска школа за античка и средновековна филозофија опфаќа елитни научно-истражувачки институции од 20 европски универзитети, која има за цел да ја зајакне соработката меѓу нив и да го подигне нивото на нивната академска дејност. Станува збор за група на 20 универзитети, од кои што 20-тиот, последниот во оваа мрежа е Универзитетот Свети Кирил и Методи, чија што членка Православниот богословски факултет е член на екзам под оваа година. Веќе повеќе од 15 години екзам функционира како мрежа на елитни европски универзитети и институти кои што се занимаваат со средновековието, со средновековната и со античката философија пред се. На летната школа учествуваат 40 гости од Германија, Италија, Русија, Украина, Бугарија, Црна Гора и Македонија. Во селото Стајковци најголем дел од улиците и домовите се исчистени. Извршена е дезинфекција во над 85% од домовите. Наскоро се очекува да започне обештетувањето на граѓаните чии домови имоти беа поплавени и уништени во невремето што на 6 август го зафати Скопскиот регион. Премиерот Емил Димитриев, кој денеска беше во посета на селата Стајковци и Инджиково и беше информиран од припадниците на армијата за моменталната состојба на терен, истакна дека се работи за голема сума на средства што ќе треба да се исплатат, но најважно е да им се помогне на граѓаните од поплавените подрачја. Сигурно знаете дека донесовме одлука како влада за 100% обештетување. Да, точно. Опиша слика, се што требаше околу куќата си беше. Работиме сега и на планот на обезбедување на трансакцијски сметки за авансот кој што го најавихме, бидејќи еден дел од населението нема трансакцијски сметки за да се уплата тоа.
Презедовме Оварска како влади ние да ја отвориме трансакцијски сметки на луѓето за да може одлично, за да може авансо да го искористат што можно побрзо. А не, паралелно се следи проценката и која ќе како ќе се завршува проценката ќе се исплати, бидејќи тимовите доаѓаат, после се прави евалуација, пресметка на сето тоа. Големи ќе ја тршат сите. Меѓутоа мора да се излезе во пресвет на луѓето. Доста луѓе имаат изгубено буквално се што имаат. Да, многу што ти преминува, многу што ти имаат. Сега зависи кај како фатила водата и како нешто. Кај нас се среќа да е голема што и како бетонот го однал надолу. Среќа голема за да не влезе на тек. И среќа што сте имале повеќе спратови некаде, да, кај што е еден спрат е проблематичен. Да, точно. За евакуација, за така работа. Значи дека имала голема кинетичка моќ што веќе. Да, па јас прв тука како на удари, да. Не само како вода, него како и енергија се. Да, случи удар. Точно. Покрај премиерот Димитриев, на терен беа и министерот за одбрана и министерот за труд и социјална политика Зоран Јолевски и Дима Спасов, како и градоначалниците на град Скопје и на општина Газибаба, Коца Трајановски и Тони Трајковски. Освен припадниците на АРМ, на терен работат и волонтери вработени во државните институции. Од 750 до 1100 волонтери дневно им помагаат на граѓаните. Во селото Инджиково, кој исто така беше погодено од невремето, направена е проценка на околу 370 куќи, а во текот на утрешниот ден или евентуално во четврток се очекува целосно да заврши. Направена е дезинфекција во околу 260 куќи. Жителите на Инджиково изразија благодарност до надлежните институции што пред извесно време ја направиле атмосферската канализација, која како што посочија спречила да немаат поголеми штети. Организирана итната медицинска помош и во Стајковци, во Арачиново и Сингелич, изјави вице-премиерот и министер за здравство Никола Тодоров, кој денеска беше во посета на Стајковци. Здравствениот дом даде добар одговор на настанатата ситуација. Ангажирани се и 400 соработници од Министерството за здравство, а во кризниот регион има патронажни тимови кои вршат посети, а обезбедени се и лекови, изјави вице-премиерот и министер за здравство Никола Тодоров, кој денеска беше во посета на Стајковци. До сега на инфективната клиника има само тројца пациенти кои што се згрижени. Од нив двајца се згрижени со ентероколити и еден е со бронхопневмонија. Тие што со ентероколити се згрижени повеќе за да се направи изолација од просторот, него заради потреба. Изолација од местото каде што живеат, во однос на тоа што е реалната нивна клиничка слика. Така да, одговорот на здравствениот систем мислам дека беше на високо ниво и се уште е на високо ниво. Како што кажав, има преку или околу 400 здравствени работници, соработници од Министерството за здравство ангажирани лица. И практично тоа го прави здравствениот систем веројатно втор или трет по број на лица кои што се ангажирани во овој кризен регион. Тој додаде дека се ангажирани медицински лица кои им помагаат на граѓаните. Дезинфекција е направена на 20 милиони метри квадратни, но истата континуирано ќе продолжи и доколку нема потреба поради сигурност и превенција. Направена е и дезинсекција со цел да се оневозможи ширење на болест, изјави Тодоров. Организирана хуманитарна забава во Струга за помош на семејствата кои настрадаа во скопското невреме. На оваа забава беа донирани храна и пијалаци кои се продаваа, а собраните средства се наменети за овие семејства. Забавата беше организирана од Обштинската организација на Црвениот крст од Струга со поддршка на Британската амбасада во Република Македонија. Обштинската организација на Црвен крст Струга и Трет милениум од Скопје со поддршка на Британската амбасада во Република Македонија одржаа хуманитарна забава за помош на настраданите од поплавите што неодамна го зафатија Скопскиот регион. Помош и поддршка за настраданите од невремето упати и заменик амбасадорот на Британија во Република Македонија Пол Едвардс. We had a Coldstream cadet band here
Ние имавме бенд на кадети кои свиреа шкотска народна музика на фолклорен фестивал во Охрид. И пред да заминат за Британија, кога слушнаа за поплавите во Скопско, се понудија да бидат дел и на некој начин да им помогнат на овие луѓе. Заменик амбасадорот посочи дека преку вакви забави со купување на храна и пијалоци, неговите колеги и пријатели ќе можат да донираат и да помогнат на поплавените. Со помош на моите пријатели, организиравме овој бенд да дојде тука на забавата, да ги забавува гостите кои преку купување на храна и пијалоци ќе поддржат оваа акција за помош на поплавените. И ми е особено драго што многу се одзваа и сакаат да помогнат. Со донација од компаниите беше обезбедена храна и пијалоци кои се продаваа, а собраните средства ќе бидат наменети за настраданите во поплавите. Република Македонија е рангирана на првото место во светот по бројот на ново отворени работни места, компаративно гледано со другите земји по глава на жител. Покрај сите предизвици со кои што се соочуваше и соочува нашата држава на политички план и наметната политичка криза, што со себе ги донесе и пропратните економски ризици, еве една одлична вест за нашата држава, објави на социјалната мрежа Facebook председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Убедливо пред сите останати земји во регионот Европа и светот, Република Македонија е рангирана на прво место глобално за 2015 година, согласно објавени нови работни места од директни странски инвестиции по глава на жител во годинешниот извештај на Global Location Trends 2016 Annual Report, објавен во месец август 2016 година од страна на IBM Institute of Business Value. Самиот институт укажува на тоа дека и малите држави може да бидат успешни, и Македонија втора година поред е рангирана на прво место во светот, односно и за 2014 година согласно објавените нови работни места од директни странски инвестиции по глава на жител. Македонија се најде на врвот на ранг листата на овој институт, напиша на својот Facebook профил председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Во продолжение Груевски објаснува: инаку IBM Institute of Business Value е реномирана деловна истражувачка организација која се фокусира на менаџерски и економски прашања со кои се соочуваат компаниите и владите од целиот свет. Таа има свои канцелари во Европа, Кина, Индија, Ирска, Јапонија, Холандија, Јужна Африка и САД и објавува помеѓу 35 и 50 големи студии секоја година. Исто така, IBM Institute for Business Value е дел од интегрирана консултантска организација, денес позната како IBM Global Business Services. Според Груевски, она што е поважно е што политиките за привлекување на странски инвестиции даваат резултати и тие, како што посочува, се вреднувани од ова, како од многу други меѓународни организации. Мојот сон, часовите поминати со тимот за инвестиции во реализација на она во што силно веруваме, се исплатува. Мојата лична цел уште од првиот ден кога ВМРО-ДПМНЕ ја доби довербата да ја управува државата е како да се намали невработеноста, она што представуваше можеби најголемото барање и најболната страна на македонските граѓани. И после извесен период можам да кажам дека во голема мера успеавме, ја намаливме невработеноста. Тоа го говорат и бројките. Од 38% колку што изнесуваше во време на СДСМ, ја намаливме на 24,5% во првиот квартал на оваа година, а цели 2,8% за само една година. Огромен удел во ова намалување имаат странските директни инвестиции, кои носат нови работни места за невработените, но и работа и вмрежување со многу домашни компании, истакнува Груевски. Ова, вели Груевски, е и најголем демант за сите кои што не критикуваат за политиките за носење на странски инвестиции. На крајот од својот пост, председателот на ВМРО-ДПМНЕ пишува: «Ние и во иднина ќе продолжиме да помагаме, да работиме на отварање на нови работни места. Работата не е целосно завршена и ќе направиме уште многу. Лесно е да се критикува, но многу е потешко да се сработи. Ние го одбравме потешкиот, но и исправен пат да се работи за граѓаните. Нашето време нема да го трошиме на безаргументирани критики, хушкања, деструкција. Нашето време го трошиме на работа, на решавање на проблемите заедно со народот. Затоа што ние држиме до зборот, даден до граѓаните. Македонија мора да оди напред», вели Груевски во објавата на социјалната мрежа. На Факултетот за туризам и угостителство во Охрид се одржува работилница за изработка на мозаици.
Настанот е една од активностите во рамките на програмата за одбележување на 1100 годишнината од упокојувањето на Свети Климент Охридски во организација на Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола. По повод 1100 годишнината од упокојувањето на Свети Климент Охридски во организација на Универзитетот Свети Климент во рамките на Факултетот за туризам и угостителство во Охрид се одржува работилница за мозаици, на која ќе биде изработено логото од Универзитетот Свети Климент Охридски Битола. Мозаикот почна да се изработува на 9 август, на денот на упокојувањето на Свети Климент, а ликовната магија на истиот полека, но сигурно почнува да зрачи во холот на факултетот. Како мотив на мозаикот, за мозаикот е избрано се логото на Универзитетот Климент Охридски во Битола. Се работи значи во индиректна техника со главно со природен камен, главно гранит и травертин. Меѓутоа се користи исто така за некои ограничени површини, се користи вештачки камен и исто стаклена паста. Мозаикот е планирано да биде завршен до 21 август, а после одреден период, кога ќе биде потполно исушен, ќе се извршат и корекции, односно доодработки, ако бидат потребни, додаде Христијан Талевски. Работилницата за изработка на мозаици ја раководи стручен тим од Институтот за старословенска култура од Прилеп, под менторство на академик Газанфер Байрам од Македонската академија на науки и уметности. Мозаикот посветен на јубилеот 1100 години од упокојувањето на Свети Климент Охридски ќе биде поставен под споменикот на патронот во ректоратот на Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола. Хуманитарен концерт за помош на младиот Душко Стефовски од Струга ќе настапат врвни музички имиња од Македонија. Концертот ќе се одржи на 19 август на летната тераса на Домот на култура во Струга. Во Струга ќе се одржи хуманитарен концерт за помош на младиот 22-годишен Душко Стефовски, кој има тешка повреда на левата нога која ја здобил при работа. За да го продолжи своето лекување, потребни се големи парични средства. Таткото на Душко, Бошко Стефовски, вели дека паричните средства се најпотребни. Се обиделе на многу начини да ги обезбедат, но поради големината на износите, тие тешко се обезбедуваат. Се надеваме дека нешто ќе биде малу подобро на финансиската состојба после овој концерт. И се надеваме дека ќе го исполниме износот што би требало да се плати таму. Износот не го знаеме и оправдано е болницата да не може да ми кажи затоа што не се знае што ќе се работат и колку ќе коштат. Секоја операција се е засебна. Посакуваме да се соберат сите потребни средства што побрзо и очекуваме успешно лекување и брзо оправување, вели Боби Мојстовски, естраден уметник, кој ќе биде дел од луѓето кои ќе настапат на овој концерт. На хуманитарната забава ќе настапат голем број естрадни уметници, како и културно-уметнички друштва и студиото за танц Бах од Струга. Секој треба се надева и секој бара помош во тие моменти и ние како луѓе како да треба бидеме човечни, да бидеме хумани, да дадеме максимум за да помогнеме овој лош сон да помине, за некој да има подобри дни. Хуманитарниот концерт ќе се одржи на 19 август на летната тераса на Домот на културата во Струга со почеток во 20 часот и 30 минути, а цената на влезот е 100 денари. 24-годишниот Марко В. од Скопје е лицето чие безживотно тело. Вчера попладнето беше пронајдено во водите на Охридското езеро во близина на воениот камп Свети Наум. По наредба на јавен обвинител во текот на денешниот ден врз безживотното тело ќе биде извршена обдукција во судска медицина при медицинскиот центар во Битола за утврдување за причините за настапувањето на смртта. 24-годишниот Марко В. од Скопје, лицето чие што без животно тело, вчера попладне беше пронајдено во водите на Охридското езеро, во близина на воениот камп Свети Наум. Несрекното момче од Скопје, заедно со својата девојка и уште еден другар биле сместени во воениот автокамп кај Свети Наум, каде што и се случи несреќата. Очевици тврда дека на околу 20 метри од брегот, последно виделе како момчето во вода играло со топка со своите пријатели, но не забележале кога и како тоа исчезна во езерските води. Неговото тело било пронајдено од медицинска екипа од воената амбуланта во кампот на околу 1 метар длабочина на езерското дно.
По безуспешните обиди за реанимација, тој веднаш бил пренесен во амбулантата во Пештани, каде по спроведениот преглед, извршен вчера околу 16 часот, се покажало дека нема повреди и траги на наследство врз телото и лицето и била констатирана смрт. Воениот камп веќе трета година поред нема ангажирано спасители на вода. По наредба најавен обвинител во текот на денешниот ден врз безживотното тело, ќе биде извршена обдукција во судска медицина при медицинскиот центар во Битола за утврдување на причините за настапувањето на смртта. Инако од почетокот на летото, ова е трет случај, три момчиња на возраст од 18 до 24 години на плажа ги загубија животите. Досега спасителите имале над 1000 интервенции на укажување на прва помош и 21 интервенција на спасување давеник. Ова, велат од Црвениот крст, е само уште еден показател колку е важно присуството на спасителите на плажите и колку е необходно да се слушаат нивните препораки. Лекарите апелираат да се избегнува долготрајната изложеност на сонце и престојот во вода, бидејќи високите температури и ладната вода можат да предизвикаат не само колапси, туку и менингитис, мозечни и срцеви удари. Неодамнешната фама во јавноста околу дела од работата на овогодишната манифестација Струшки вечери на поезијата ги испровоцира луѓето од организацијата да испратат соопштение до јавноста во кое ги трансформираат и објаснуваат сите според нив досегашни спекулации. Управниот одбор на Струшките вечери на поезијата и директорот со индигнација ги отфрлаат обидите на дел од медиумите да поведат невидена хајка против угледот на институцијата и да не вовлечат во немотивирани, нелогични и со ништо неподкрепени инсинуации во врска со работата на легитимно избраната жири комисија. Управниот одбор на манифестацијата во присуство на директорот расправаше по неколку прашања од кои произлегуваат заклучоците. На адресата на Струшките вечери на поезијата не пристигнал никаков официјален документ, оставка од член на жири комисијата за доделување на наградата Браќа Миладиновци за 2016-та, освен еден прикачен допис на електронската адреса на Струшките вечери на поезијата, насловен како соопштение до јавноста. Овој допис, за да биде и формално правно и недвосмислено смет како оставка, требаше да биде упатен на двете адреси, до Струшки вечери на поезијата, но и до председателот на жири комисијата. Управниот одбор и дирекцијата ќе расправаат за такво нешто откако ќе добијат официјален допис. Управниот одбор во случајот може да разгледува само нарушување на работата, прекршување на принципот на тајност и евентуално да постапат во насока на разрешување со оглед на нанесената штета на угледот на наградата и на Струшките вечери на поезијата како институција. Основниот допис кој излезе во јавноста не содржи никакви формално правни причини кои би биле повод и причина за ваквата постапка на членот жири комисијата. Како раководство на оваа институција, нашата обврска е грижа за нормално законито работење, при што зачувување на угледот и реномето на нашата институција е од најголем приоритет. Во јавноста не беше наведено ниту едно прекршување на правилата предвидени во истиот во делот на жирирањето, нити формално правно дошло до нарушување или непочитување на одредбите од правилникот, што би предизвикал вака донесениот потесен избор од пет поетски книги да биде оспорен. Ниту па има и најмала дамка сомнеш дека се постапило и одлучило несоодветно, односно спротивно од правилата. Жири комисијата е должна да постапува според правилникот. Управниот одбор ги ценеше сите аспекти од работењето на жири комисијата во тој контекст и на учеството на професор доктор Елизабета Шелева во работењето и врз основа на доставениот записник од жири комисијата до дирекцијата и управниот одбор. Недвосмислено утврди дека таа како рамноправен член полноправно учествувала во сите предвидени фази од работењето на комисијата, од предлагањето на изборот од пет предлози до изборот на председател на жири комисијата и во потесните избори на 10, односно 5 поетски книги. Управниот одбор врз основа на записникот доставен од жири комисијата утврди дека овој конечен избор од 5 поетски книги е полноважен и неоспорен. Управниот одбор на оваа институција нема намера да се меша во работата на компетентното жири и да се фушта во оценување на дела од современата македонска поезија, кога веќе избрал такво тело. Во дневникот на ОДВА следува графички приказ на временската прогноза.
Почитувани, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне. Довидување.